Бранко, добро утро. Токму така како што најавивте, гостин ни е председателот на групацијата Васе Самараков. Господине Самараков, добре дојдовте во Македонија наутро. За почеток, дали граѓаните ги почитуваат договорите со фирмите за домување? Добро утро на сите граѓани на Македонија, на македонската телевизија. Току прво мора да кажам дека да, граѓаните ги почитуваат договорите, затоа што и самите тие ги прават тие договори, взаимните односи се одредуваат со самиот договор. И најчесто ги почитуваат и секогаш се во делот да ги исполнат и делот од врските кои што се преземни предходно. Начинот како да се управува со зградата, како да се грижат за резервните фондови, за самите уреди во самата зграда, така да, да, можам да кажам, најголем број ги почитуваат. Кои се очекувањата на граѓаните од фирмите за домување? Секогаш очекувањата се многу повеќе од тоа што треба. Али затоа знаеме дека има работи кои се напишани во договорите и кои треба да се исполнат. Тоа се во самите кукни или дневни, во редовите годишните планови кои се преземаат, дали се инвестициски планови, дали се тековни планови, и тие се доста често одредени од порано, затоа мислам дека да, доста од работите се преземаат како обврска и се решаваат како проблеми. Сега, како што е овој ден, ебе, врнежлив, доста од проблемите на зградите, тие постарите, имаат со крововите. И сега знаеме дека денеска со зградите кои пробуваме, кои имаат кровови, кои им протекуваат, знаеме дека ќе треба да интервенираме или да праќаме екипи, а тие се во делот на инвестициски работи, да ги праќаме екипите, да може да проверат како врне, дали да се санира, дали да се поправи и така. Тоа се работиве кои со граѓаните секојдневно ги имаме. Така, освен очекување имаме нели и обврски, кои се обврските пак на граѓаните што треба да ги остварат кон фирмите за домување. Обврските, како и на почетокот реков дека самите ги дефинираат уште во почеток. Тие се однесуваат на начинот како ќе се управува зградата, кои им се важни делови за инвестиција или поправки, на кој начин ќе се уредува резервниот фонд, како ќе се плаќат сметките, тековните и резервниот фонд. И најважно во сите тие работи, они ги одредуваат тие права. Како ќе се управува со посебните делови кои ги имаат во самата зграда. Во самите зграда има и посебни делови кои не се секогаш забележителни. Дали се деловни простори, дали се заеднички простори. И тие работи, они ги дефинираат уште на самиот старт. И како таков договор се применува во договорот со НИФ. Значи, тоа е првиот заемниот однос кој го дефинират или договор, и после тоа управувачкиот одговор со фирмите. Ги споменавте договорите, што содржи еден договор за домување? Договорите се, се направени најчесто во однос и во корелација со самите представници на зградата. И тие содржат права и обврски на секој станар и на управителот. Дали е управител или заедница на собственица, тоа е исто. Мора да се издаваат сметки, мора да се распределуваат сите сметки подеднакво на секој станар. Доколку не се плаќа, треба да се утужи секој станар, тоа е согласно законот. Треба да ги плаќат навремено сметките, за да не би имало некои проблеми во иднина, да добијат опомена, па да добијат тужба. И тие се малку подолги процеси кај нас и малку потешки, мислам, побавни процеси. Така да се прави на некој начин дупка во резервните фондови, па не можат да ги сервисират или платат навремено, па не можат да направат други работи. Ја можам да спомнам тука дека резервниот фонд во моментот во како е предвиден со законот за домување е на многу многу ниско поставен. Прагот е многу ниско. Ние имавме неколку разговори заеднички состаноци со регулаторна комисија за домување, Министерството за транспорт и врски, други институции кои се релевантни во домувањето, и мислиме дека резервниот фонд треба се подигне малку повисоко,
повеќе да се плаќа заради самите заради старосните години во зградите каде треба да се интервенира доста кај нив, а не се доволни средствата. И кога ќе дојде време да се соберат некои средства, на пример еве за протекување пот или за лифт, за некои други проблеми, пумпи, тогаш тие средства се недоволни. И најчестите проблеми во зградите се појавуваат таму каде што има лифтови. Лифтовите кои се застарени, тие требаат и сервисирање, поправки како и самите коли. Е сега тука за собирање на тие поправки, средствата за собирање на тие поправки се малку поголеми и станарите секогаш кај нив има отпор, тие кои живеат доле на пониските спрати викат не ни треба лифт, тие кои живеат горе им треба лифт. Ако има запушување, тогаш има друг проблем, тогаш се појавува зашто запушувањето, протекувањето кај нив е во долните спратови, горните немаат проблем, па викат зашто не е долу да плакен и обратно. Така да, доста одработиве, станарите се веќе запознаени, како се применува закон за домување, ама, за жал, во Македонија може да видиме дека демографски малку повише се селуваме, доста зградиве се на некој начин и празни. Нема кој да ги прими сметките, нема кој да ги земе, да ги плати, сервисира, така да ние како управители во моментот исто се очуваме на згради кои нема доста жители, а гледаме дека се издава. Господине Васе, за крај, што се презема за оние што не ги почитуваат правата и врските? Дали станува збор за граѓаните или пак фирмите, има ли некои санкции? Првите мерки, согласно закон за домување, ние како управители мора да преземеме на опомен, да направиме опомена кај секој станар за неплаќање на сметка. Тоа е заради континуитетот на плаќањето и континуитетот на собирање средства за текувните работи. Текувните работи се хигиена, лифтови, на струја која имаат секој посебно, мислам во заедничките простори, пумпи, вода и сите други необходни, техничкото одржување кое е согласно законот мора да се плаќа тие работи и ние мораме заради да ги сервисираме сите тие работи, мораме да даваме опомени и да одиме на во тужба, во процес со платни налози. Така да тие се процесите кои ги правиме, значи прво даваме опомени, втората работа е преку адвокати, нотари, после тоа чекаме извршители, па ако има некој процес може да одиме на суд, па судот ги разрешува тие спорови. Тоа е една најважната. Така да нашите канцеларии, управителите кои работат и кои се лојални, се сакат работава, во нашите канцеларии секогаш може да дојдат, да поразговарат, да прашат зошто е така. Ние одржуваме и состаноци, дали се тоа редовни состаноци годишни, дали интервентни неколку пати, така да како фела во управувањето веќе после толку години, 15 години скоро, ние добро управуваме, добро се снаоѓаме, знаеме само дека имаме доста недостатоци во законот за домување, каде и ги работевме и чекаме некого да не повика да можеме да ги спроведеме во пракса. Работевме во Министерство за транспорт и врски, заедно со регулаторна комисија, со другите релевантни компании, така не другите од ЗЕЛС, општините се беа приклучени, јавното предпријатие за стамбене делен простор учествува сите тие работи и чекаме дел од тие измени што сакаме да ги направиме во закон за домување да влезат во некоја законска процедура. Така, господине Самараков, ви благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Јована Бранко, разговаравме со господин Васе Самараков, председател на групацијата за домување и управување со стамбени деловен простор при Стопанската комора на Македонија.